Седумина кандидати во трката за градоначалник на град Скопје. Покрај Орце Ѓоргиевски од ВМРО-ДПМНЕ, Каја Шукова од СДСМ, Амар Мециновиќ од Левица, Башким Бакиу од Вреди, Скендер Реџепи Зеит од Европскиот фронт и Александар Рашковиќ, поддржан од ТМРО. Денеска во трката за татко на градот се приклучи и кандидатот на независните, деканот на Градежниот факултет Горан Марковски. Листата за нови кандидати може да се зголеми по соломонското решение во правилникот на ДИК со кое се олесни учеството на граѓаните и граѓанските иницијативи на изборниот процес, односно секој може да се кандидира со само два потписи. Кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ Ѓоргиевски во својата визија за Скопје вети дека приоритет ќе му бидат решавањето на проблемите со јавната хигиена и градскиот превоз, како и тоа дека Скопје ќе стане потранспарентно и побезбедно место за живеење. Неговата противкандидатка од СДСМ Шукова пак со малку поинаква визија, вети дека ќе биде градоначалничка за сите скопјани, без разлика на нивната етничка и партиска припадност. Во трката за татко на градот од денеска им се приклучи и кандидатот на независните, деканот на Градежниот факултет Горан Марковски. Професорот кој е поддржан од платформата составена од Шанса за центар, Зелените за Гази Баба и групацијата 389, на денешната промоција вети дека ќе се залага за модерен и хуман град кој ќе го управува со целата негова стручност и интегритет. Досегашната негрижа за загадувањето на Скопје, за проблемот со водоснабдување, малку им помага на кандидатите, затоа што може веднаш да кажат кои се главните приоритети на Скопје. Како што кажав, ние, за жал, немаме можност да говориме за некои високи приоритети. Ние треба да зборуваме за опстанок. Значи, загадувањето на Скопје е тема број еден и проблем број еден кој треба да се реши. Но не декларативно. Тоа е разлика помеѓу инженерите и другите. Инженерите имаат задача и чувствуваат одговорност проблемите да ги решат, не само да ги детектираат. Значи, ние решаваме проблеми. Од независни заедно порачаа дека професор Марковски е личност со докажан професионален интегритет и долгогодишно искуство, кој зад себе има голем број реализирани проекти и генерации воспитани инженери. Досега има седумина кандидати за градоначалник на Скопје, од кои шестмина се партиски, а еден независен. За сите досегашни кандидати фокусот е чисти улици и воздух, средување на сообраќајниот хаос и повеќе зеленило.